Денеска разговараме за и околу состојбата на пазарните тезги. Меѓутоа, нашите соговорници ја свртеа темата. Тие велат, во последно време, некои пазарџии, значи не сите, откинуваат, како што велат, на вага. Ако платите за 1 кило, тогаш излегува дека сте дале пари за 900, па дури и за половина килограм од она што сте го купиле. Па еве како тие реагираат. Дома отидам, проверам, гледам. Има? Има разлика. Со половин кило. Со половин кило? Да, да, со половин кило. Продавачите не се чесни во грамажата на артиклите. Како знаете дека не се чесни? Па знам оти, еве, сега имав прилика, гледам јас, знам си по раката колку сам ставила. Да. Не е битно за петте пиперки или за трите пиперки. Не е битно, али неќам таквија малверзации. Има, има, ама Ама? Некош трошишат ме таму, ајде, викам, па и они се мачат, човече, да работат. Е, па ќе реагираме ако најдеме, ние како се надиме, не. Па не е добро. Не е добро. Не е добро, како добро ќе биде. Пари даваш, се вика. Откинуваат ли трговците, пазарџиите на грамажа на Да ти кажам, не мерам тоа. Така се расправам. Гледам да пазарам и да бегам. Ги слушнавте нашите соговорници. Тие го дадоа своето мислење за она дали пазарџиите при мерењето на она што сте го купиле, како што велат, откинуваат на килажа. Нашите пазарџии и соговорници мислат на овој начин. Тоа е не е педантно спрема миштириите. Значи, си плаќа колку треба, си плаќа, а вагата треба да си е од нула. Колку е тоа точно? Има, точно е тоа што кажуваат луѓето и у право се. Се, ама на вага не смее да фале 1 грам. 1 грам не смее да фале. Во однос на состојбата на цените на тезгите, според нашите потрошувачи, според нашите соговорници, меѓутоа и според пазарџиите, нема големи промени, ист како и претходниот пазарен ден. Меѓутоа, само единствено покачување на овој зеленчук. Само краставицата е дигната. Другото се е иста цена, само краставица качи со 80 динара. Зошто? Нема, краставица, старата сорта што беше мина, сега беа нова на реколта. Да, да. Пак ќе се дојде на нормална, само да се стабилизира. За едно 15 дена ќе дојде. Колку беше претходно? Претходно 50, сега 80.